Почитувани граѓани, поминуваат денови од откривањето на еден од најстрашните скандали во македонското здравство со непотребни операции на срце направени во приватните клиники. Наместо експресна реакција, наместо објавување на сите информации, наместо одговорност, власта со денови молчи. Сѐ уште се немаат изнесено целосните информации пред граѓаните, не е објавен извештајот, инволвираните, кои се лекарите и кои се приватните клиники. Се крие од јавноста кој од докторите дал насоки за овие операции и сѐ уште нема поднесено ниту една кривична пријава. Не може злоупотреба на здравствената професија за профит на поединци вака да се третира. Што се чека? Како некој да се обидува да го заташка овој монструозен случај. Дали некому му се дава време да ги сокрие трагите, односно да се исчистат документите? Ваквото однесување е неспоиво со одговорна, транспарентна и сериозна држава. Емоцијата на скандалот е поголема од бројките, затоа што станува збор за човечки животи. Зборуваме за луѓе кои преживеале пекол, а сега дознаваат дека нивната операција не била потребна. Дека некој ги гледа како профит, како средство за нечие богатење. Не може вакви скандали да се заташкаат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе се бори за објавување на целата вистина и за одговорност. Бараме итно јавно објавување на извештајот во фаза во која што се наоѓа, без доработки и без прикривање. Објавување на сите имиња на доктори кои дале индикација за операциите. Ова е клучно за понатамошната разврска на случајот. Објавување на имињата на сите приватни клиники и субјекти вклучени во процесот и носењето на одлуки. Веднаш поднесување на кривични пријави без никакво одложување. Психолошка и правна поддршка за пациентите и за нивните семејства кои поминале низ овој кошмар. Ова е тежок скандал кој мора да биде третиран со максимална транспарентност и максимална одговорност. Јавноста ја заслужува целата вистина. Секој што учествувал во овој монструозен синџир мора да одговара. Ви благодарам.